Децата на нашите сограѓани овде идат во ово училиште кое што е неоградено, на фреквентна улица, кое што е опасно секојдневно за учениците, но и стрес за учителите. Одат во училиште кое што е со несоодветна фасада, со стари прозорци и сѐ уште се греат на ќумбиња. Немаат услови за часови по физичко воспитување, од причина што нема ни сала, ниту пак спортско игралиште во близина на дворот или во самиот двор. Затоа имаме намера после изборите сериозно да се посветиме на оваа населба. Пред сѐ, уредување на училишниот двор, целосно завршување на фекалната канализација, обновата на водоводната мрежа, но и изградба на спортски игралишта, на детски катчиња, зазеленување на одделни делови во населбата и уредување на мини паркови, но секако и асфалтирање на улиците и ставање на бекатонски плочки. Овие локални избори се важни и за Куманово и за цела Македонија. Во Куманово се важни затоа што има огромни, огромни комунални проблеми, затоа што нема населба во која што нема кал, нема населба во која што не недостасува асфалт, каде што не требаат проекти, каде што не треба да се обновуваат школи, каде што нема потреба од игралишта. Истовремено, овие избори ни се важни затоа што треба да ги сопреме понижувањата на Македонија, затоа што треба да ја сопреме оваа галопирачка инфлација, оваа пљачка и грабеж на Македонија.